Љубителите на диви свиња да внимаваат со јадење на месото. Во цела Македонија е регистрирана трихинелоза, сериозно паразитско забалување кое е опасно за човекот. Луѓето може лесно да се заразат со овие паразити ако јадат месо од дива свиња, посебно на скара, колбаси или пушено месо, кои не се доволно термички обработени. Паразитите ги напаѓаат мускулите, предизвикуваат гадење, повраќање диареја и отоци на очите и болки во мускулите кај луѓето. Бидејќи станува збор за заразно паразитарно заболување, што представува висок ризик по здравјето на луѓето, како одговорна институција за безбедноста на храната и за здравјето на потрошувачите, апелираме. Ловците од одстреланите диви свиња задолжително да достават примерок на лабораториско испитување за присуство на трихинела во месото. Директорот на Агенцијата за храна вели дека кај домашните свиње болеста не е регистрирана, но се предупредува месото да се провери во лабораторија пред да се јаде, зашто паразитите не се гледаат со голо око. Апелираме до одгледувачите на свиње во домакинствата да спречат изложеност на домашните свиње со глодари и дивеч. Нуспроизводите помиите не треба да се чуваат на одгледувалишта и не смеат да се дават како храна на животните. Храната за исхрана на животните мора да се чува на начин со кој се спречува пристап на глодари и дивеч, а огинатите животни треба веднаш нештотно да се осранат од одгледувалиштето. Директорот гарантира дека месото купено од продавница е безбедно, зашто сите пратки се испитуваат одално, но сега посебен апел се упатува до ловџиите. Испитувањето на месото во лабораториите би ги чинело 500 денари, а непровереното може да ги чини и живот. Атанасов вели дека на заразените животни во шумите им нема спас, тие не можат да бидат излечени.